Награда плакета по повод 3 ноември се доделува на Фотокино клуб Прилеп за постигнати резултати во воспитувањето на млади таленти во областа на фотографијата и филмот. Во 1984 година, група ентузијасти и влюбеници во фотографијата и видеото го основаа Фотокино клубот Прилеп. И тоа настана со спојување на веќе постоечките Златовров и Едервајс. И со овој клуб веќе 38 години се развива фото и видео културата во нашиот град. Пред десетина години, група ентузијасти се вративме и се посветивме повторно на клубот и благодарение на раководството на Прилепската народна техника ја добивме поддршката и се посветивме на развојот на клубот. Клубот е членка на Сојузот на народна техника на Република Македонија, Фотосојузот и Киносојузот на Република Македонија. Повеќе од 200 млади последниве неколку години ги поминаа нашите школи и многу од нив освоија високи награди на домашни меѓународни фестивали во уметничка фотографија и аматерскиот филм. Наши членови денес се најдобрите фотографи, камерамани, режисери и дел од нив своето образование го продолжија на европски и светски факултети посветени на видео и фототехниката и уметноста и ние сме премногу горди на нив. Оваа награда од една страна е потврда за нашата успешна работа и резултатите кои ги остварија нашите членови. Од друга страна, уште поголема обврска за продолжување на работата и разбудување на уметничкиот дух на младите и поголема промоција на Прилеп и Македонија. Добро вечер. Пред се, во мое име и во името на членовите на клубот да ви го честитам денешниот празник, 3 ноември, денот ослободувањето на нашиот град. Пред се сум благодарен на Општина Прилеп што го поддржува и го препозна нашето работење во нашиот град. Исто така морам да се заблагодарам на сите оние поединци, институции кои даваат поддршката и ослободувањето на нашиот град, да можеме што повеќе наши членови да ги обучиме добро, да дадеме добра мотивација, понатаму да претставуваат, да се развиваат и да се напредува во нашиот клуб. Нашите членови и понатаму ќе продолжат да го претставуваат нашиот град, културата, уметноста, како во земјата, така и надвор од незе. Благодарам уште еднаш, ви поканувам на наредната изложба до година, сите да присуствувате, видите што работиме. Благодарам.